Диви и питоми животни. Фламинго. Фламингото е нежна и елегантна птица со прекрасни розови пердуви. Тоа сака да стои на една нога и да се шета покрај водата. Во нашиот магичен облачен свет, фламингото танцува весело и ги поздравува сите деца со својата насмевка. Колку убава и пријателска птица! Леопард бебе. Малото леопардче е меко, разиграно и многу љубопитно. Неговите шарени дамки блескаат како ѕвезди на облаците. Тоа сака да скока, да трча и да се гушка со своите пријатели. Бебето леопард е храбро, но и многу мило. Носорог. Носорогот изгледа голем и силен, но има добро и мирно срце. Во фантастичниот облачен свет, тој нежно чекори низ меките облаци. Секогаш им помага на помалите животни и ги чува своите пријатели. Носорогот е вистински заштитник. Тигар. Тигарчето има прекрасни портокалови и црни линии. Тоа трча низ облаците како мал ветер и весело си игра. Иако е диво животно, во овој магичен свет, тигарчето е многу пријателско и сака да открива нови авантури. Бебе носорог. Малото носорогче е слатко и смешно кога трча низ облаците. Тоа сака да си игра и да ги следи своите пријатели. Со своите мали рогчиња и големи очи, бебето носорог изгледа како вистинска фантастична играчка. Лемур. Лемурот има големи очи и долга шарена опашка. Тој скока од облак на облак и весело мафта со опашката. Во магичниот свет, лемурот секогаш е расположен за игра и сака да прави смешни движења што ги радуваат децата. Жирафа. Жирафата е висока и грациозна. Нејзиниот долг врат и помага да ги види сите облаци и ѕвезди. Таа мирно шета и ги поздравува сите животни. Жирафата е нежна, љубезна и секогаш насмеана. Мајмун. Мајмунчето е полно со енергија и радост. Тоа скока, се врти и прави смешни лица. Во облачниот свет, мајмунчето сака да се дружи и да ги засмејува сите околу себе. Со него секогаш е забавно. Ној. Нојот има долги нозе и трча многу брзо. Во нашиот фантастичен свет, тој весело трча по меките облаци и ги кани пријателите на трка. Нојот е весел, љубопитен и секогаш подготвен за нова игра. Крокодил. Крокодилчето во овој магичен свет не е воопшто страшно. Тоа има голема насмевка и сака да плива помеѓу облачните езерца. Крокодилчето е мирно и пријателско и ужива кога игра со другите животни. маче. Мачето е меко, топло и многу игриво. Тоа трча по облаците, се превртува и радосно преда. Со своите големи очи и нежни шепички, мачето е совршен мал пријател за секое дете. Макао папагал. Макао папагалот има шарени пердуви во црвена, сина и жолта боја. Тој весело лета низ облаците и пее весели песни. Папагалот сака да разговара со пријателите и секогаш носи боја и радост во магичниот свет. Слот мрзливец. Мрзливецот се движи бавно и мирно. Тој ужива да се ниша на меките облаци и да гледа во ѕвездите. Иако е бавен, секогаш е среќен и спокоен. Мрзливецот не учи дека понекогаш е убаво и да се одмориме. Гуштер. Малиот гуштер има сјајна кожа и брзи ноџиња. Тој љубопитно ги истражува облаците и весело трча наоколу. Гуштерчето е храбро, паметно и секогаш подготвено за нови авантури. Змија. Во овој фантастичен свет, змијата е нежна и пријателска. Таа тивко се движи низ облаците и блеска како вино жито. Змијата сака мирни прошетки и секогаш ги поздравува своите пријатели со насмевка. Лилјак. Лилјакот има меки крилја и сака да лета меѓу облаците и ѕвездите. Тој е весел ноќен пријател кој носи магија во небото. Со своите мали очи и тивки летови, лилјакот изгледа навистина волшебно. Мисирка. Мисирката гордо ги шири своите шарени пердуви. Таа весело чекори низ облаците и ги поздравува сите животни. Со својата убава опашка и весело расположение, мисирката носи радост каде и да оди.